Битола и битолчани го одбележуваат 18 декември, денот на заштитникот на градот Свети Нектариј Битолски. Денот на заштитникот на градот на сите граѓани на општина Битола им го честитаа градоначалникот Талески и митрополитот Преспанско-Пелагониски господин Петар. Со одлука на Советот од 2008 година, знаете дека Свети Нектариј е прогласен за заштитник на општина Битола и мислам дека тоа е една голема придобивка и од тој ден наваму мислам дека и бројот на луѓето кои што ни се приклучуваат кон програмата која што ја правиме во чест на Свети Нектариј Битолски е се поголем. Така беше и вчера, така беше и денеска, со надеж дека следните години се повеќе ќе биде масовно посетуван и храмот Свети Димитрија, а се разбира и манифестациите кои што ги правиме за чествување на денот на нашиот заштитник. Во таа смисла посакувам добро здравје, среќа, радост на нашите граѓани, долг живот и се разбира многу поубава година. Чествувањето на Свети Нектариј Битолски беше одбележано со литургија на митрополитот господин Петар, која се одржа во храмот Свети Димитриј, пошто следеше литија низ битолските улици со моштите на Свети Агатангел Битолски. По литургијата и литијата низ битолските улици, свечените активности од празнувањето беа заокружени со прием на митрополитот господин Петар во кабинетот на градоначалникот Талески. Огледувајќи се на неговиот живот, и ако ние се огледаме, тогаш мислам дека ние исто така ќе му се одолжиме на светиот Нектариј, ќе му возвратиме со љубов со каква тој нам ни ја дава секогаш и во секое време, па затоа и во тропарот негов се молиме, токму во таа насока, во таа смисла, дека тој ги просветлува сите оние што со љубов го почитуваат или чествуваат. Така и ние, ако продолжиме и понатаму со љубов да го чествуваме и почитуваме, и тој ќе не просветли нас со благодата Божја. Па ете, во тој дух уште еднаш го честитам патрониот празник, односно патронот, заштитникот на градот Битола, преподобниот отец наш Нектариј Битолски, и посакувам од година во година се побројно, побројно да го чествуваме, односно да го прославуваме. Градоначалникот Талески најави дека заедно со митрополитот господин Петар наредната недела имаат средба со министерката за култура Елизабета Канческа-Милевска, на која треба да се финализира договорот за изградба на храмот на Свети Нектариј Битолски.